Добре дојдовте на YouTube каналот Discover Macedоnia. Прекрасен сончев јунски ден во кој решивме да прошетаме во југозападниот дел на Македонија, во областа позната како Железник, односно Демирхисар. Кликнете subscribe и notification и уживајте во убавините на Македонија. Општината Демирхисар е ридско-планинска област што се простира во југозападниот дел на Македонија, во горното сливно подрачје на реката Црна, на самиот раб на низината Пелагонија. Некогаш броела максимум околу 10.000 жители, а во нејзин состав влегуваат градот Демирхисар и уште 40 помали населени места. Најголема населба во општината Демирхисар е истоимениот град Демирхисар. Град кој почнува да се развива некаде од крајот на 1945 година, постојано бележи пораст низ годините, за да денес Демирхисар представува урбанизирана населба од градски тип, која што ги има сите карактеристики на мало градче. Убаво и правилно поставени асфалтни улици, прекрасни новоизградени куќи со средени дворови, електрична и водоводна мрежа и се друго што е карактеристично за еден град. Од сите страни е опколен со прекрасна природа. Зеленило и шумски појаси на околните брда и планини и обработливо земјиште околу самиот град. Чист планински остар воздух, умерено топли лета и ладни и снежни зими. Богатството на околните планини Бигла, Илинска и Плакенска планина со железна руда е причина што оваа област го добила името Железник, а областа низ историјата се сретнува и под името Сидерокастрон, што на грчки значи железна тврдина. Денешното име Демирхисар е име што турците и го дале на оваа област, име кое на турски значи токму железна тврдина. Демирхисар се наоѓа во навистина убав регион, карактеризирајќи се со природни предности како што се надморската висина, здравата и чиста екосредина, недопрената природа, изградената инфраструктура, постоењето на етнолошки и историски знаменитости. Општината Демирхисар изобилува со значајни моменти, значајни делови од македонското природно, културно, духовно и историско наследство. Во околината на градот Демирхисар има повеќе интересни и примамливи дестинации кои доколку сте во можност вреди да ги посетите. После Демирхисар и Сопотница, скршнувајќи лево на патот на падините на Плакенска планина и обкружено со дабова шума, се наоѓа селото Слоештица. На влезот на селото се наоѓаат убаво обележани табли и патокази за местата кои треба да ги посетите. На околу 800 метри надморска височина, веднаш над селото, се наоѓаат надалеку познатите валајци. Изградени во 70-тите години на минатиот век, на чистата и бистра Бела река, тогаш на број околу 30 на валавници или вирови за валање на јамболии. Денес на местото на валајците изграден е убав угостителски објект, гостилница на валајци, каде човек може да ужива како во природата на Плакенска планина, така и во течењето на реката низ валајците. Во природниот амбиент се слуша жуборењето на реката додека паѓа од високо по две букови цевки, влегувајќи во вртлок во двете дрвени корита на валајците. Една по друга се ретат валајците и на крај Бела река продолжува кон Слоештица. Ресторанот, кој почнал со работа во 2019 година, нуди уникатна можност за малку одмор и уживање во природата на Плакенска планина и во течењето на реката низ валајците. Место каде можете да избегате од градската врева и да уживате во преубавите традиционални македонски јадења, подготвени на стар начин во фурна. Во селото можете да ја посетите родната куќа на македонскиот поет, романопистец и раскажувач Петре М. Андреевски. Се вбројува меѓу најпознатите македонски поети и раскажувачи. Неговиот роман Пиреј е прогласен за ремек дело на македонската современа проза.
Во Слоештица се наоѓа и Меѓународниот центар за уметност и одржлив развој Art Point Гумно, место за кое уметниците од светот велат рајот постои. Почнувајќи од 2003 година, организираат резиденцијални престои за врвни светски уметници, а работат и на бројни проекти од областа на заштитата на животната средина и биодиверзитетот и унапредување на благосостојбата на луѓето од рурален Демирхисер. На 2 километри оддалеченост од градот Демирхисар, на источните падини на Илинска планина, се наоѓа селото Слепче. Слепче е едно од најубавите села во Демирхисарскиот крај, а најпознато и најпосетувано е поради Слепченскиот манастир и ресторанот Горна куќа. Завиткан во столетна дабова шума на падините на Илинска планина, 3 километри западно од селото Слепче се наоѓа манастирот Свети Јован Претеча, еден од најголемите и добро сочувани манастирски комплекси во Македонија. Манастирот е еден од најпосетуваните православни храмови во регионот на Пелагонија. Најголема посетеност на манастирот Свети Јован Претеча е за време на празникот Иванден на 7 јули. Во склоп на туристичката понуда на Слепче, многу значајно место завзема прекрасниот етно ресторан Горна куќа. Ресторанот Горна куќа се наоѓа на надморска височина од 980 метри, со преубав амбиент, со многу етно елементи во својот инвентар и со поглед кон манастирот Свети Јован Претеча. Ресторан кој работи веќе 13 години, од 2008 година, во сезона со преку 20 вработени. Тука можете да ги вкусите традиционалните јадења кои се типични за Слепче, како зелник, питулици, селски леб, месо печено во фурна. Преубава фурна во која јадењата се приготвуваат на дрва, на стар селски традиционален начин. Во падините на планината Бигла, на оддалеченост од околу 20 на километри од Демирхисар, се наоѓа славното Смилево. Мијачко револуционерно село, богато со многу историја, како и настани кои го одбележале нашето македонско борбено минато. Смилево е родното место на големиот македонски револуционер Даме Груев, еден од основоположниците и најистакнатите членови на внатрешната македонска револуционерна организација. Целиот свој живот Даме Груев го посветува на борбата за слобода на Македонија, на вековниот копнеж за независна и самостојна држава на македонскиот народ. Во чест на големиот револуционер, изграден е спомен парк во чиј централен дел е поставен споменик на Даме Груев. Во 2003 година, по повод 100 годишнината од одржувањето на Смилевскиот конгрес, кој бил одржан од 2 до 7 мај 1903, отворен е меморијален музеј на Смилевскиот конгрес. Меморијален центар во кој преку слика и текст е отсликана борбата на македонскиот народ за слобода, слобода во која ние денес живееме. Малку е познато дека во 1913 година е направена една од првите фотографии во боја во светот, на која се сликани жени од Смилево во традиционална народна носија. Над Смилево се наоѓа и манастирот Свети Петар, изграден околу 1870 година, обновен и проширен во 2004. Како селска слава која се одбележува секоја година е празникот Петровден на 12 јули.
Откако ќе го посетите Смилево, застанете во етно ресторанот Костенче, каде човек може да одмори и да ужива во вкусовите на традиционалната македонска смилевска кујна, во убавата природа под сенките на стариот Костен. На оддалеченост од 9 км од Демирхисар, во областа Железник, сместено во пазувите на Плакенска планина, се наоѓа планинското село Бабино. Сместено во прекрасна природа, обкружено од сите страни со густа шума, на двете страни на Бабинска река, на надморска височина од 650 метри. Познато е како место од каде потекнуваат голем број на интелектуалци. Од Бабино потекнуваат 162 учители, кои по Втората светска војна ја ширеле писменоста низ цела Македонија. Бабино е најпознато по најголемата приватна библиотека во Македонија, во собственост на Стево Степановски, која брои над 20.000 книги. Оваа библиотека сега е официјално регистрирана и се вика Клуб на читатели Алби. Стево Степановски грижливо чува илјадници примероци на книги. Ракописи стари повеќе од 300 години, единствени примероци на книги напишани на старословенски, турски и на арапски јазик, црковни слова и знаци, стари речници. Степановски веќе 40 години продолжува да ја негува семејната библиотекарска традиција долга 1 век. Библиотеката има околу 3500 членови, а меѓу нив македонски академици и видни научници од странство. Библиотеката е сместена во куќа со традиционален изглед. Во неа постои отворена етнособа со повеќе од 120 експонати, додека пак во дворот е изграден приватен амфитеатар со над 150 седишта, каде што се одржуваат промоции, поетски читања, музички концерти. Бевме срдечно примени од Степановски и заедно прошетавме во дворот на семејната куќа, до реката, до амфитеатарот и низ целата библиотека. Под селото се наоѓа познатиот етно-ресторан и рибник Бабино. Сместена во прекрасна природа, во убаво уреден двор, во друштво на повеќе видови на домашни и диви животни, во дворот на ресторанот. Со еден збор, мала зоолошка градина, езерце за одгледување на речна пастрамка и тревник како игралиште за најмладите. Можност за уживање во прекрасната природа и убавиот етноамбиент на Бабино. Под ресторанот се наоѓа рибникот, во кој се одгледуваат калифорниска, златна и мавровска пастрамка, одгледувани во чистите води на Бабинска река. Прекрасен и просторен ресторан, љубезна и навремена услуга, место каде може да се одмори и ужива во прекрасната природа, во преубавата кујна на ресторанот Бабино. Ако патот ве води кон Демирхисарскиот крај, мора да го посетите селото Железнец. Село во областа Железник, во околината на градот Демирхисар, на надморска височина од 720 метри. Во атарот на селото се наоѓаат изворите на Црна река, најголемата десна притока на реката Вардар. Веднаш над селото, во местноста Горно Мало, се наоѓаат два извори, кои иако со помала издашност, никогаш не пресушиле. Околу овие два извори се наоѓаат клупи, летниковци на кои можете да уживате во жубарот на реката и преубавата природа. Најголемиот извор е врелото Црна дупка, што се наоѓа над селото Железнец, која овој пат при нашата посета беше пресушена. Влеговме длабоко во пештерата на сега пресушениот извор Црна дупка. Во овој период од годината водата беше повлечена внатре длабоко во тесната пештера и водостојот вонејзе беше многу низок. Прекрасна, чиста изворска вода на реката Црна, која тече токму низ сред село,
почнувајќи го оттука од Железнец својот 207 км долг пат. Температурата е стандардна и во лете и во зима и изнесува околу 7 до 8 степени Целзиусови. Стари куќи, стари преку 150 години, автентични и карактеристични по својата градба и стил, формирајќи уникатна слика. Изградени од камен и кал, наредени една покрај друга, составени од приземје и спрат со преубави дрвени чардаци. Селото од 2004 година представува заштитен споменик на културата како целина. Прекрасно живописно село со преубави селски камени куќи, заштитена етно зона од државата, многу драгоцено богатство и умешност на македонските градители од минатото. Со сета своја природна убавина, со недопрената природа, со чистиот воздух и зеленилото на околните планини, регионот на Демирхисар со селата кои го обкружуваат представува прекрасна дестинација за посета, за малку одмор и прошетка во природа, за посета на културните и историски места кои ги има во изобилство. Посетете го Демирхисар и уживајте во овој прекрасен, природен, историски и револуционерен дел од Македонија.